Брекање од работа и неисплата на субвенции. Вакви закани и уцени во изминатите 24 часа стигнале до кочанските оризопроизводители. Тврда дека притисокот од страна на локални мокници, кои имаат за задача да го задушат утрешниот масовен протест, е огромен. Категорични се, не одстапуваат од своите барања. Од утре па секој втор ден, се додека не им се реши проблемот со земјоделска механизација, ќе го блокираат регионалниот пат Штип Кочани. Притисокот е огромен, граѓаните, меѓутоа луѓето више не се плашат и вика што така нека се случи, ние живееме тоа и ќе испаднеме. Да ви скажеме, да ти маката си ја кажеме. Ако така некој да ме чуе, а дека ќе сплаше народ, сигурно не да се сплаше. Притисок има. Тоа е и тоа, че леден притисок. Дори от куќа на куќа водат и претот. Че нема да вземете субвенции, пазите ви бележат. Дето ке ти го изтерат от работа. Оризопроизводителите барат, но утрешните барикади до нив да застанат и народните избраници од третата изборна единица, од кои ке бараат да им објаснат зошто не ги оствариле ветувањата што им ги дале во време на кампања. Кампањата и беше, што ке доеме на власт 20 денара оризова тарпа, 50 белио. От ето тоа беше римазло, ништо да има. Оризопроизводителите бараат исплата на субвенциите пред стартот на новата сеидба, повисока откупна цена, исчистени канали и навремено пуштање на водата за наводнување.